мислам дека се работи за грешка и дека не би требало дополнително да ги оптеретам луѓето кои што стварно имат преку глава работа. Така да, до понеделник се уште ќе размислам. Да, мене ми го нарушија угледот. Многу, многу лошо се чувствуваме. И јас ви кажувам и посебно моите родители. Ама не знам што би постигнал. Освен, мене ми е доволно некој да ми се извини. Сериозно ми е доволно некој да се извини. Пропуст е направен. Секој му може да му се случи. Но сепак пред да објавите ваков список, треба малку и да проверите. Доволно било еден телефонски разговор во МВР да прашаат луѓе ги проверивте ли, дома ли се. И сето тоа би било најверојатно решено. Ја не знам како ги доставуваат тие решенија, дали по пошта и како е можно поштар да не најде кога поштар секој ден ми е на врата. Баш кај што ме познава, баш кај што се поздравуваме секој поштар. Јас сум дома, јас сум, не сум излезен ни еден метар надвор од оградата на мојот дом.